Кривопаланчани се сведоци на разубавувањето на градскиот парк. Деновиве се поставени неколку архитектонско-естетски елементи, и тоа компас кој треба да се доработи со мермер во претстојниот период и шаховска табла. Со сето ова ќе се создаде пријатно катче за одмор и рекреација на граѓаните од сите возрасти, сметаат одговорните. Продолжуваме со разубавување на градот. Градскиот парк го разубавивме со компасот кој сѐ уште не е довршен, значи ќе се доврши, и ги поставивме шаховските фигури каде што луѓето ќе можат да се одморат, да се рекреираат и воедно да играат шах. Освен тоа, периодов се работи и на реставрација на автентичната фонтана во градскиот парк, стара половина век. Планирано е амбиентот на градскиот парк да биде дополнет со уште еден елемент – импровизирана река која од фонтаната ќе се слева во коритото на Крива река. Фонтаната ја надоградивме, водата која ќе излегува од фонтаната, значи, ќе направиме поток кој ќе се движи по самиот градски парк и потоа ќе имаме еден водопад во речното корито каде што ќе истекува водата. Сметам дека ова ќе биде додатно разубавување на нашата општина. Надлежните со апел до граѓаните да бидат совесни и грижливи кон јавните површини и елементи. Јас еден апел до сите граѓани да се грижат за нив, да не дојде до некое земање, кршење или нешто слично. Сепак тоа е за нас, тоа е за сите нас. Планирани се и други придружни елементи за разубавување на ликот на централното градско подрачје.